Годинава снимија две песни кои одлично беа прифатени од јавноста. Момците од Адреналин Бенд велат дека 2017 им била одскочна даска, но веруваат дека 2018 ќе биде уште поуспешна за нив. После тебе никој не ме сака. После тебе боли туѓа рака. Некој друг те љуби место јас. Веќе нема сонце после нас. Прекрасната емотивна балада со наслов „После тебе“ беше одскочна даска за младите момци од Адреналин Бенд. После тоа следуваше и хитот „Летна шема“, која за нив го одбележа летниот период. 2017 година беше одлична за Адреналин, а тие се надеваат дека наредната година ќе биде многу поуспешна. Мислам дека 2018 година ќе донесе многу повеќе од претходната година и, како што кажав, ќе оставиме на времето да покаже што навистина ќе се случи во наредната година и ќе биде можеби изненадување за некого, за некого можеби не, меѓутоа во целина мислам дека како првата година, како една одскочна даска, мислам дека наредната година ќе биде, верувам дека ќе биде десетократно поуспешна. Тие се презадоволни од соработката со ИМ Продукција, а истакнаа и голема благодарност до сите нивни фанови за целосната поддршка во изминатиов период. Искрено, ние како бенд веќе го имаме кажано во неколку наврати, преблагодарни сме, ќе имаме, значи, соработка и понатаму. Ќе следат навистина многу изненадувања во иднина и ќе посакам, нели, многу здравје на сите наши обожаватели, многу успех и благодариме многу за поддршката која ни ја дадоа целиот овој наназад период и не знам, ќе оставиме тоа на времето да покаже што всушност и понатака ќе се случува со оваа екипа. За новогодишната ноќ имаат повеќе понуди, но сѐ уште не одлучиле каде точно ќе настапат. Околу дочекот на Нова година јавноста ќе биде известена за скоро време. Колку сакаш лажи ме. После тебе никој не ме сака, после тебе боли туѓа рака, некој друг те љуби место јас, веќе нема сонце после.